Падна првата клапа од филмот кој сите треба да го гледаме наредните три месеци. Во него играат докажани македонски политичари, што значи дека очекувањата за глумата се на високо ниво. Ексклузивно во Вчерашни, трейлерот за овој филм. Собранискиот канал ви го представува филмот кој ионака нема да го пропуштите. Во една библиска земја, заборавена од Бога, двотретинско мнозинство на пратеници решија да го отворат Уставот. Но не беа свесни дека ја отвораат и Пандорината кутија. О, началниче, началниче. Тие се соочија со притисоци, протести и гиро. Од авторите на Црниот понеделник, Крвавиот четврток и Двотретинскиот петок, ни доаѓа филмот Патот кон Европа. Пат во кој главните улоги ги играат номинираниот за Нобелова награда Зоран Заев. А јас сум самурај, мојата сопруга е гејша. Добитникот на Златен лав, Христијан Мицковски. Писателот со точако. Па еве ова сеа што го слушаме тепа. И Амди Бајрам, добитник за животно дело во парламентот. Јас сум Кока-кола за вас. Патот кон Европа. Да се биде или не. Наскоро.